што ни гледат и по повод 12 мај одбележувањето на денот на медицинските сестри. Ова утро се наоѓаме во клиничката болница во Штип, а токму на оваа тема ќе поразговараме со Мирјана Илич Смилкова, дипломирана медицинска сестра која долги години се занимава со оваа професија, која инаку е и председател на Сдруженијето на медицински сестри во Штип. Добро утро и добредојдовте во Рано наутро. Добро утро, добро дошли. Јас ви благодарам за одвоеното време и покрај сите они активности кои ги имате токму на овој ден. Еве најпрво да започнеме од тоа како ќе се одбележи овој ден и која е централната прослава и каде ќе се одржи. По повод неделата на медицинските сестри, 5 мај денот на кошерките и 12 мај денот на медицинските сестри, ние традиционално како на општинско, така и на републичко ниво имаме прослави. Централната прослава ќе биде на републичко ниво ќе биде 12 и 13 мај во хотел Сириус во Струмица, а во недела на 14 мај ќе имаме прослава кај нас во нашата општина за нашите наградени сестри. Така, кои се критериумите за да биде една сестра наградена и најзаслужна за да добие признание или награда? Стандардите по кои ние ги наградуваме сестрите, не ги одредуваме ние како сестри. Стандардите ги одредуваат самите колешки меѓу себе, значи секоја работна единица во тековната година си предложува една од колешките и таа е наградена, дали со благодарница, пофалница, плакета, зависи од тоа што до сега има добиено како награда и ние сите ние како медицински сестри предложуваме на републичко ниво 2 медицински сестри, една акушерка и една медицинска сестра која е наградена на републичко ниво. Наградена сестра е сестра Ленче Павлова, која е анестезиолошка сестра со многу долг стаж, незините колешки ја предложија. И акушерката Убавка Стојанова, која исто така има 37 годишен стаж, и тие две се колешки кои ќе бидат наградени утре на централната прослава на републичко ниво. Така, што се однесува до признанијата и наградите на локално ниво, колку признанија и награди ќе бидат доделени? Ние ќе имаме ние доделуваме вкупно 23, тоа се 23 работни единици. Секоја работна единица си предложува по една колешка. 23 и ние од пред 2 години воведовме уште една категорија, тоа е групно кои колешки биле најсплотени во текот на годината. И се предлага едно деление, една работна единица и како таква добива пофалница. Така. Дали веќе завршивте со подготовките за настанот и уште еднаш да кажеме каде ќе се одржи? Веќе сме при крај и сме готови. Републичкиот настан ќе се одржи, значи утре почнува во 17 часот во хотел Сириус Струмица. Почнува со доделувањето, отварањето па доделувањето на наградите. 13 мај имаме свечена конференција на републичко ниво и 14 мај во ресторанот Канал 77 е нашата општинска манифестација. Веќе се е спремно, ќе биде во суштина ние медицинските сестри сакаме да ги раскажеме нашите приказни. Ние имаме, секоја од нас има своја приказна, зборам професионална, и сите тие приказни сакаме меѓу себе да ги раскажеме и сакаме да си ги славиме. Така. А како долгогодишен работник во оваа професија, кои се проблемите со кои се соочувате? Дали постои голема разлика во однос на работењето во минатото и работењето сега? Некаква паралела да поставам, дали било тогаш подобро или не било, и не е толку многу битно, колку што сакам да апелирам и сакам да зборувам за недостатокот на кадарот на медицински сестри. Тоа е проблем со кој сега во моментот исклучително се едва снаоѓаме. Сите наши одговорни сестри по оделенија имаат исклучителен проблем со организацијата на работа. Не смеат да трпат пациентите, не смеат да трпат операционните сали, не смеат да трпат докторите. Апсолутно, така да ние како фела во моментот ни е тоа најголем проблем.
Имаме работи за кои можеме да се фалиме, како што е признавањето на високото образование. Сите наши колешки дипломирани медицински сестри веќе им е признато. Тоа е на републичко ниво, така да на сите колешки им е признато. Тоа беше многу голема борба со години. Нашите менеджерски тимови од регионот одма пристапија на признавањето на високото образование. Така да во моментот, јас мислам лично, искинирајќи ги проблемите на сите мои колешки, е недостатокот на медицински сестри, кој се надва многу брзо ќе се реши. Така. Еве како председател на Сдруженијето, веројатно имате информации за тоа колку од младите студираат еве на овој смери, колку се насочени кон оваа професија? Од секогаш било популярна нашата професија, од тој хуман аспект. Ние имаме многу хумани делови во нашата работа, акушерките, например. Нашите колешки носат само среќа и убавина. Јас не го знам точниот број колку од наши колешки се пријавени, колку студираат на високата, меѓутоа знам дека веќе и втор циклус на студии, како што се специализациите, се актуелни и се надевам многу скоро ќе влезат во колективните договори. Така. Еве, за крај само уште еден апел до сите наши гледачи. Бидите здрави, живејте здрав живот, сакајте си го животот, не заради тоа што ние ќе имаме помалку работа, ние да имаме работа, меѓутоа да имаме работа која на крајот ќе донесе убавина и среќа. Така. Јас се надевам дека ќе го послушаат овој ваш совет, затоа што тоа е најважно, да бидеме здрави, живи и среќни. Ви благодарам за одвоеното време и ви посакувам уште многу успеси. Ви благодарам на вас што се сетивте за нашиот ден. Многу ви благодарам што славите заедно со нас и ви благодарам што секоја година вашата телевизија ги следи нашите успеси.